Викендов вандализам на повеќе локација во Штип, уништени бетонски столбови канти за отпадоци, пешачки мост на и друга опрема во неколку паркови во градот е сликата што остана по дивењето на група непознати лица. Штетата која е направена се проценува на околу 3000 евра. Во изминатото е, значи, беа скршени некаде 20 стуба, од поставените стубови. Беа фрлени корпите за отпадоци во реката Бергалница. Беше скршен мостот на реката Отиња. Беше, беа скршени неколку клупи во Сутлакот. Така да граѓаните макотрпно одолуваат од своите пари, даваат, плаќаат даноци, плакат, ги плаќаат своите сметки редовно. Ние макотрпно работиме ден и ноќ да направиме добри дела за самите граѓани да може да се шетат на патеката, да уживаат у обавините кои што ги правиме. Штипјани го осудуваат доништувањето на рубаната опрема, за кои самите тие одвојуваат пари од собствениот буџет. Не е убаво и не е човечки, тоа е грена душа, не е убаво. Така, значи се што требаше, се што се пружи, се што се прави, треба да се го удржу. Убаво направено, убаво чисто, мирно, нема коли, нема пречки, нема ништо, убаво. Што се направи се е убаво, што народ за и те кршиле 800, субари се кршиле натаму. Не е убаво да се, да се крши. Што се направи се е добро за народо од јавното предпријате Исар со апел до граѓаните да го чуваат јавниот имот, а со тоа да допринесат штип да стане уште поубаво место за живење. Апелирам до сите граѓани на град Штип да го чуваат оно што ние го правиме, затоа што втора прилика нема да има за да се направи ово. Еднаш се прави во 100 години. Еве, дојде моментот сега да створиме, да направиме безброј проекти, чувајте ги овие проекти, тоа е за вас. Сторителите се уште не се познати. Од Штипски Истар се надева дека секторот за внатрешни работи Штип истите ќе ги открија во најкраток можен рок истите ќе добијат заслужената казна. Инаку до сега јавното предпријатие најмногу штета од несовесни граѓани има забележено на пешачката патека која е изградена пред три години и омилено место за шетање, спорт и рекреација на Штипјани.